Со измените во Законот за стокови резерви, оризовата арпа се вбројува во листата на стратешки култури за државата. Со законските измени се овозможува оризот да се опфати како производ од исклучително значење за населението во Република Северна Македонија и се создаваат услови за негово чување како стокови резерви во вид на оризова арпа. Ваквите измени во Законот за стокови резерви следуваат на иницијатива од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, како дел од Националниот план за производство на храна и Националната стратегија за земјоделство и руралниот развој за период 2021-2027 година, каде е предвидена мерка помош за складирање на производи. Целта на мерката е стабилизирање на пазарите во услови на пројавени вишоци на пазарот преку охрабрување на операторите привремено да ги чуваат своите производи наместо да ги продаваат на пазарот. Во таа насока, Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство уште во 2022 година до владата достави информација за засеани површини и остварено производство со оризова арпа во 2021 година и анализа на сегашните состојби во оризопроизводството. Преку оваа информација, која владата ја усвои, оризот е вграден како значајна култура во Законот за стокови резерви. Министерството за финансии пак беше задолжено да изготви предлог измени во Законот за стоковите резерви.